Велешенец при собирање печурки почувствувал убод во левата нога. По лекарски преглед од коленото му бил изваден проектил од огнено оружје. Во СВР Велес, 63 годишниот Д.Ј. пријавил дека при собирање печурки во атарот на село Лисиче, општина Чашка, почувствувал убод на левата нога, пошто во Обшта болница Велес му бил извршен преглед и од коленото му бил изваден проектил од огнено оружје. Информираат од СВР Велес. За настанот бил известен јавен обвинител од Основното јавно обвинителство Велес и се преземаат мерки за негово расчистување.